Домашно кравјо млеко продава 70-годишната Блашка Јованова од Пробиштипско Пишица на пазарот во Штип. Долги години таа и домаќинот чуваат две крави во селото со кои печалат за да преживеат. Млекото го продаваат по 130 денари за литар и пол за сите кои сакаат чисто природно и домашно производство, а по нарачки произведуваат и продаваат сирење и малку урда. Пред камерите на М-Нет телевизија таа вели дека некогаш оваа работа била исплатлива. Денес не, бидејќи од заработеното купуваат храна за добитокот и кокошките, а дополнително треба да се мисли и за останатите давачки и трошоци. Кравјо е. Каде го произведувате? У Пишица. Колку крави имате? Две. Две крави. Да. Секој ден не, два пати денеска музиме. Добро. Што правите претежно од млекото? Па сирење, урда. Домашно тражат, да, купуваат стално. Цената по која е? Цената литар и пол 130 динари. Литар и пол? Да. Беше исплатливо, ама сега шом купуваме, више не е исплатливо. Треба детелина купуваме за кравите, напред се наше беше. Осатка купуваме сега за кокошки, за тоа више не. Сами со мажо ми, да. Дополнително на нејзината скромна тезга, таа продава и саде неколку зрна, домашни јајца и чај од липа, набран од нејзината градина. Фамилијата во странство, па тешко дека некој ќе ја наследи нејзи и домаќинот. Јајца продаваме, теги таму се. И то, да, липа. Значи се е домашно? Се е домашно, да. Се, ово е, имаме го у дворо липата. Јајцата одат по, ово е, пасат по реката, имаме река таму у селото. Има. Колку кокошки? Па 40. Деца имаме, нека бидат живи, ама бегаани у Словенија. Сите? Сите, двојца сина имаше, две снаи, четири внучиња, се се у Словенија. Со очи полни љубов, топлина и мир, Блашка чесно остана да продава, сведок дека работата го краси човека и на седумдецениски живот. Дополнително плете чорапи, ден денеска уденува игла и се труди во ова тешко време да биде вредна домаќинка, баба и сопруга.